Бидејќи со Браво го задржавме реномето како најгледан и највозрасен на естраден магазин овие 11 години на македонската, балканската, па и на светската естрада. Веќе 11 години, кој што кажа, сме на телевизискиот етер и веќе сите добро знаете, наши драги бекстејджовци, дека најпопуларните и највлијателните личности од кај нас, од балконот, па и од светот, се редовни наши гости. Така денеска одлучивме да имаме еден, тоа е од најпопуларните, а богам и највлијателни политичари кај нас во Македонија. Долго време правевме некоја медиумска илегала со политичари, но решивме да го имаме таткото на Скопје или Петриш Илегов. А Петриш Илегов, градоначалник на Скопје, дефинитивно една од највлијателните фигури кај нас во Македонија и фигура која секогаш е, како да кажам, на тапет на граѓаните. Знаат многу пати да ве пофалат за добрите работи, но многу пати знаат и политичарите, тоа е граѓаните, да ве критикуваат. Во последно време, тоа е деновија, многу интересно тоа што се случи со сликата и со фотомонтажата на нашиот вице-премиер поранешен Бујар Османи. Еден доктор, поранешен министер за здравство, интелектуалец, кој што направи некоја таква работа, кај на нас обичниот граѓан некому многу чудно што го направи тоа. Важно ви се, че и многу други делови од делегација, на тоа место постои плочки. Кажи ми, тоа е, кажете ми ваш коментар. Па и мене ми е чудно. И мене ми е чудно. Мислам, окей, тоа е фотографија од посетата на папата на град Скопје. Ние бевме таму официална делегација на пречекот. Зашо господин Османи тоа го направил, стварно не. Ја сте добри со него, добар однос, така? А ја во принцип со никој не се карам. Иако може да така личи. Ја сакам да ги кажам работите со име и со презиме, што викаме вака народски. Реален да сте. Он си го доби по социјалните мрежи и тоа како заради тоа што ја направи таа прича. Непотребно. Така што, окей. Секој со своето. Прво, еве го едно туво. Еве го друго туво. Да немаме проблемот. Дали се слушаме добро? Да, се слушаме добро со две уши си. Одлично, дефинитивно го се слушаме со градоначалникот, бидејќи имаме лево, имаме десно уше, добро. Може сега да поставам прашање тоа што нас ме интересира, верувам и гледачите, бидејќи цело време сте на пресконференција, збориме за Скопје, збориме за Македонија, збориме за политички партии, аман веќе од тоа. Можам да кажам една работа дека рок е ролот ви е слава страна. За време на карантинот, бидејќи ви имам за пријател на Facebook, знаете и знаевте некоја добра песна, некој период таму 9-10 да постирате на Facebook. Кажи ми, како поминавте карантинот, дали тие рок-н-рол номери ве опуштат како во детството? Јас сум дете на 80-тите, веројатно најубавиот период за поп и рок музиката во втората половина од 20-те век. И ден денеска, мислам дека тие песни се песни кои што без оглед на генерацијата и возраста луѓе ги пратат. Да, рок-н-ролот ми е тешка слава слушате од мал и не знам, Азра ми е убедливо најомилена група. Убедливо до ден денес, До ден денес, кај Джони Штуличе приказна, која што едноставно јас имам среќа да ја живеам како искачаат тие плочите, он ги штанцаше на 3-4 места вадеше плочите од дупла, тродупла рабно во однак како што е. Едноставно не знам целиот мој тој тинејџ период беше растење заедно со Азра и ден денес кај Джони ми е слабост, значи. Милена песна од Азра? Уф, не можам да кажам една. Едно, онака кога ќе се расположи градоначалникот да се запее песна од Азра. Мора да некоја прва да доаѓа. Прва да доаѓа, не знам, наизглед лепа, тоа е наизглед лепа, една страшна добра песна од Азра со страшно добро соло на гитара. Гитара ми е слабост. Стидлива жена. Свирев на времето, одамна неам свирено. Да, мислам од тој период гитарата беше клучна прича. Мене ми е нај умилен звукот на Лусил. Лусил се викаше гитарата на покоен Биби Кинг. А значи ги знам и имињата на гитарите на така да речам по тие што се влијателни, покоен Гери Мур, Клептон е прича за себе, сега да не ги редам гитаристите кои што така чие шо сол или чие шо рифови, така многу условно време сакам да ги слушам. Дали градоначалникот на Скопје знае некојаш да напише, бидејќи тоа спаѓа под уметност, некоја ува, не знам, не песна, не стихотвора, некоја ува порака на собствената жена? Не можеш Џони Штулич да го сакаш, а да не си романтичен. Зборам зашо, кога ќе пратиш на Џони на генезата на развој на плочите, ти ќе видиш дека он зборува за една генерација на загребски дечки од тоа време и како го пишел нивните животи и какви биле нивните љубови. Така што
секој од нас на свој начин е секогаш у животот романтичен, некогаш го приметуваме, некогаш не. Искрено ве прашувам, не ве некогаш за сега двакви коментари не ве тангираат дома кога сте, знаете, некогаш да си поразговарате дома со децата, со жената, бидејќи социјалните медиуми меѓу нас се дефинитивно, сите ги имаме, сите ги користиме, сите поголем број од денот или поголем дел од денот сме на нив, читајќи разни приказни, дали се точни, дали се неточни. Шо да ме засега, коментарите? Коментарите, да. Шо би ме засега, Ломиро? Пијандура, пијан си. Тоа им се коментари, да се знаеш, покушаваат да ти најат слаба точка, немаат слаба точка, и овој бил пијандура. Супер, бедечко, окей, нема проблем. И сега шо да му коментираш на таков човек? Така што уопсе не ме засега, сладко си се смеам на тие приказки, тоа поише збори за промашените животи на коментаторите, отколку на состојбата на коментираниот. Ми беше многу мило и драго што и денес имав можност да се дружам заедно со вас. Бевте искрени како и секојаш, бевте љубезни како и секојаш, вие сте пријател на бекстејдж. Па сме, трнати добро. Сега искачаат и некои идеи за универзална сала, треба се видам и со тие асоциација на архитекти. Правиме, ќе биде интересен период, бидејќи некои работи кои шо, за кои што известно е дека треба малце поише време подготовка, се при крај, така што ќе имаме сериозен континуитет у активностите или што би рекол ти у присутноста на главоначалникот. Да. Фала уште еднаш и поздрав за гледачите на Бекстејдж.